Во рамките на проектот Пази радар, службеници од Гостиварското полициско одделение за безбедност на патниот сообраќај вчера спровеле акциска контрола на регионалниот пат во село Чегране. Во контролата откриени се девет пречекорувања на дозволената брзина од 10 до 30 километри на час. На прекршителите изготвени им се исто толку покани за наплата на глоба, која за овој вид прекршок изнесува 45 евра или 25 негативни поени. Покрај ова, констатирани биле и два случаи на управување без возачка дозвола и едно нерегистрирано возило. Прекршителите ќе се соочат со платни налози и глоби. Денеска вакви активности планирани се на регионалниот пат кон Градец, каде ќе се дистрибуира и пропаганден материјал. Полицијата информира и за незгоди во сообраќајот. 55-годишен тетовец пријавил дека утрово околу 3 часот со возило на такси компанијата во која работел бил паркиран на улицата Маршал Тито во Тетово. Во возилото влегле две непознати лица и побарале да ги превезе во село Брвеница, наводно да му помогнат на нивниот другар кој таму останал без гориво. Кога стигнале пред бензинската пумпа во Брвеница и кога видел дека нема никакво возило, таксистот се упатил назад кон Тетово. Пред надвозникот, непознатите му рекле да тргне по земјениот пат за Фалиша и едниот од нив, кој седел позади него, му вперил пиштола, другиот му се заканил со нож и потоа му одзеле 700 денари од прометот во разни апоени. Таксистот им се спротивставил и бил расечен на левата рака, пошто двајцата излегле од возилото и се оддалечиле. Се преземаат активности за идентификување и пронаоѓање на разбојниците. Вчера пак, околу 18 часот, на улицата Кумановска во Тетово, патничко возило Пасат со тетовски регистарски таблици, управувано од 30-годишен тетовец, удрило во 8-годишно девојче пешак. Од ударот девојчето задобило телесни повреди, пошто е пренесено во Тетовската клиничка болница. Окажана му е соодветна помош и пуштено е на домашно лекување.